кога политичарите не можат да се спогодат, тогаш бизнисмените имаат главната алка во остварувањето и одржувањето на контактите меѓу државите и економиите. Оно што се случи во Софија, тоа е диалогот меѓу Западен Балкан и Европската Унија. Мене ми остави впечаток пораката на Ангела Меркел, која на оден начин значи обврска и за Софија и за Скопје. А тоа е, за регионот е важно да се каже помирете се. Втората агенда на Меркел, која е иницијатор заедно со Макрон на така начениот Берлински процес, е големиот проект кој сега добива физиономија на зелена агенда, а тоа, морам ви кажем, дека е сега тренд светски, кој предпоставува нови технологии, нов пристап во менеджирањето и така натаму. Професор Силвана, Мојсовска економски институт, што вас ви остава впечаток после Софија? Дали сме сите дома преокупирани со тоа дека Борисов и Каракачанов ни ја кројат капата без да ги видиме и своите слабости и новите предизвици што ни стојат? Сигналите што дојде од Софија не се добри, затоа што значат уште еден застој во процесот на европски интеграции. Меѓутоа, тоа не значи дека треба да се застане и со процесот и со реформите внатре. Потегот на Бугарија е нешто што не е соодветно на европските вредности. Тие се наведени на официјалната веб страница на сите и на Европскиот парламент и на сите институции на Европската унија, но на страницата на Европскиот парламент стои дека основните вредности на унијата се почитување на човековото достоинство и човековите права, слобода, демократија, еднаквост и владеење на правото. Сите земји, членки на унијата, се обединуваат врз основа на овие вредности. Таму има и уште една реченица која вели дека земја која не ги признава овие вредности не може да припаѓа во унијата. Ова покажува дека ЕУ има проблем. Веројатно поголем од колку што имаме ние во однос на абсурдот на овој потек. Но нашиот проблем е во тоа што ЕУ нема механизам да постапи по однос на вакви барања на државите членки, бидејќи има право секоја држава во однос на прашањата за кои се одлучува со консензус да постави вето. Професор Мојсовска, ми мириса малку на нашиот македонски менталитет. Тоа веројатно е дел од нашето битие на мек народ. А нешто некој ни спрема, ние веќе се повлекуваме, се завлекуваме, не ги чувствуваме новите предизвици и потребата да не се доведеме во ситуација како што сега преовладува баталите, а Бугарија не ни треба Европска унија. Таа на одреден начин песимистичка и атрофилечка атмосфера не води никаде. Што ние можеме да извлечеме поука во ова небитнина да биде битно за нас? Конечно треба да научиме дека ние треба да ги диктираме работите. Реформите внатре не само што не треба да застанат, јас би рекла, треба да почнат во определени полиња. Процесот на пристапување кон Европската унија нема да застане. Тој предходно имаше определени прекини, се соочивме со многу предизвици, меѓутоа ние имаме спогодба за стабилизација и асоциација со Европската унија, која всушност нам ни дава многу права на кои државите членки се обврзани да ни ги дадат. Права во однос на протокот на капитал, протокот на луѓе, права, трговијата е веќе ослободена многу долго време. Многу повеќе треба да се зборува за тоа што државите членки можат уште во овој момент да ни стават на располагање, а ние некако целиот фокус го ставивме на почетокот на преговорите, што е исклучително битно прашање, и работите веројатно ќе имаа поинаква динамика ако тоа се случеше сега. Меѓутоа, такви се какви што се работите, фокусот треба дефинитивно да биде на внатрешните реформи.
Има и уште еден процес кој тече, тоа е процесот на регионална соработка. Да, сакам да се префрлиме со еден мал цитат. Акцијски план е усвоен во Софија. Бомбастично најавен како зелена агенда, што на прв поглед сите мислат дека е тоа храна и така натаму, иако сега тоа добива многу поважна димензија на еколошките предизвици, на дигитализацијата, на декарбонизацијата, како што велиме. Како е возможно во оваа конфликтност, без оглед дали ние не бевме доволно свесни, дали Борисов и Каракачанов, свесно го употребувам тој тандем, се преигра заради домашните потреби да се реализира новиот план 2021-2024, во кое, меѓу другото, треба да гребеме или да прифатиме од, речи се, 9 милиарди кои стојат на располагање за регионот, за инфраструктурно, за зелена агенда и така натаму. Како тоа да се премости во услови на затегнати односи? Регионалната соработка е не е нов концепт, е нешто што веќе 20-тина години и се поттикнува и се промовира од страна на Европската Унија. Меѓутоа, проблемот е во тоа што некако иницијативите цело време доаѓаа од страна на Европската Унија. Регионалната соработка е ставена и како услов во сите спогодби за стабилизација и асоциација, што овие земји ги имаат подпишано со Европската Унија. И многу често таа се доживуваше како услов дека тоа треба да се направи, да се подпише некој документ заради пристапување кон Европската Унија. Овој пат има разлика, бидејќи за прв пат, барем на хартија, има многу подетален план. Зелената агенда е само дел од тоа. А она што би требало да направи пробив е олеснување на трговијата преко елиминирање на нецаринските бариери, затоа што тоа ќе биде практично она што ЦЕФТА на вистина треба да го испорача. Регионот има слободна трговија многу долго време, дури и пред ЦЕФТА постоја билатерални договори помеѓу овие држави, а од 2006 наваму, од декември, е воспоставена ЦЕФТА 2006 и трговијата е ослободена. Значи, првата слобода на која се повика лидерите на земјите од Западен Балкан и лидерите на земјите од ЕУ, дека сега се воспоставуваат односи на основи на заеднички пазар на Балканот, е практично таа. Тоа е трговијата. Ова подразбира дека треба да се олеснат сите оние дополнителни работи за протокот на трговија да биде навистина полесен. Царините се само дел, тие се одамна елиминирани, но акцискиот план во тој контекст носи новини кои навистина би значеле многу. Употребивте заеднички пазар, што е практично почетокот на Европската Унија. Овде има заеднички регионален пазар. Дали тоа е микс за оно што не подготуваат на така речени концентрични кругови? Прво сие средите си го регионот, меѓу себе почнете да контактирате и може би тука Бугарија користи шансата да прави дополнителен притисок. Ова нема, според тоа што е напишано во акцискиот план, до 2024-та нема шанси да прерасне во заеднички пазар. А првата димензија, не случајно спомнав трговијата, тука ќе има најголем напредок. Другите три слободи на европскиот пазар се слободно движење на капитал, услуги и труд. Агендата на акцискиот план предвидува мали поместувања во таа сфера. Значи, се поставуваат основите. Ова не е нов концепт дека Европската Унија ги поттикнува земјите од кои сакаат да пристапат, да пристапат кон регионално интегрирање кое подоцна полесно би им овозможило да влезат на тој пазар на Унијата. Тоа беше впрочем случај и со земјите кои влегоа во 2004 и 2007, па дури и Хрватска 2013 беше дел од ЦЕФТА. А не значи за обиколување на процесот на Европската Унија, меѓутоа факт е дека има определен паралелизам. Тој паралелизам
се гледа во тоа што регионалната соработка долго време беше перцепирана како формалност, како услов да се штиклира нешто што ЕУ ни бара за процесот на интегрирање кон Унијата. На тој план, меѓу Софија и Белград, не можеме да бидеме задоволни, не само во однос на економската размена која сегде може да расте, освен ковид ситуацијата. Меѓутоа, еве да си дозволам луксус, бидејќи сакам да им дадам дозначење и на бугарските експерти и така натаму. Професор Топалов, Кирил Топаров, Топалов од Мешовитиот комитет на реализација на договорот, вели дека Македонија нема ниту еден инфраструктурен проект со кој може да аплицира во Европската Унија. Плюс, моите соговорници велат, вие и не знаете да стигнете до европските фондови, бидејќи немате подготвени компетентни екипи кои може да аплицираат, да ве водат и така натаму. Како ќе стигнеме воопшто до делот од овој колач од 9 милиарди, или тоа сепак ќе биде деташирено во Бугарија и Србија, кои се главните водечки интересни сфери на Европската Унија? Тука е оној момент како да се одработи оваа агенда и да се добијат придобивки од регионалната соработка. На хартија сето тоа изгледа убаво, меѓутоа на хартија има многу подпишани документи кои даваат убави иницијативи во изминативе 20-тина години. Проблем е институционалниот капацитет и на регионално ниво, и на национално ниво, и проблем е финансирањето на процесот. Затоа што Европската Унија со овој пакет што сега го најави, секако дека ќе помогне во реализирање на определен дел од точките кои се предвидени во тој акцијски план. Меѓутоа, институционалниот проблем е тешко да се надмине. Кога зборувам за институционални проблеми или предизвици, зборувам за регионалните структури затоа што ЦЕФТА постои од 2006 година. ЦЕФТА е исклучително бавна и робустна структура. Сите држави членки треба да се согласат по однос на секое прашање. ЦЕФТА дури во последните 5 години почна да работи на вистинските прашања, како што се одстранување на нецарински бариери, подпишување на протокол за трговија во областта на услугите, олеснување, односно воспоставување на нов механизам за решавање на споровите и така натаму. Е сега, регионалната агенда треба да се поврзе со националните ресорни политики. Тоа значи дека секој еден во македонската администрација и во администрациите на другите држави, секој вработен треба да знае која е регионалната агенда. Многу ретко во стратешките документи од било која од овие области што се споменуваат, во секоја од земјите од Балканот, многу ретко ќе најдете поврзаност со ЦЕФТА или со некоја друга регионална иницијатива. Тоа мора да се промени. Во однос на апсорпциониот капацитет, тука и Европската Унија може да направи доста. Тоа се решава со воспоставување на други механизми и други тела, но нашиот фокус е правење на тим кој ова ќе го разбере, колку и да звучи грубо, и ќе го работи на оперативно ниво. Координацијата меѓу институциите мора да функционира. Она што е регионално мора да се поврзе со тоа што е национално, за ние да имаме што е можно поголема корист од целиот процес. Да не испадне, е па другите држави добија поголем дел од колачот. Да ви прашам помалку или повеќе лично. Имате контакти со бугарските експерти, бидејќи важите за личност која ги следи европските трендови и економските трендови. Да бидете дел од некој тим за заеднички економски проекти, или тоа сепак останува на добрата волја на поединци, а не на државите и владите? Имајќи предвид дека доаѓам од академскиот свет, моите контакти се со универзитетски професори од различни бугарски институции, кои делат прилично либерални ставови и не се согласуваат со сегашната политика, па оттаму не се ни вклучени во тие процеси.
а преку кој Бугарија би требало да ни помага во однос на во склоп на добросуседските односи. А морам да кажам дека такви тимови скоро и да не постојат. Сега изминатиот период во рамките на председателството на Германија со ЕУ имаше неколку конференции на кои исклучително силно се истакна потребата од формирање на регионални експертски советодавни тела од различни области кои ќе помогнат со своји совети. Ние сме прекупирани на историската комисија. Меѓутоа, во договорот за пријателство постојат и други типови на мешовити комисии кои треба да ја поспешат токму ова економска димензија и интегративните процеси. Затоа ве прашав и на крај, дали мислите дека завршува, да речем условно, нашата ЕУ агенда со тоа што нема да почнат ЕУ плановите, односно ЕУ конференцијата Брисел-Софија, или ќе треба да сочекаме некоја разврска изборна во Софија, во Бугарија, па да се интензивираат овие контакти? Ова, како што кажав на почетокот, е доста голем удар и за Европската Унија, затоа што губи голем дел од својот кредибилитет, не само кај овие земји од Балканот, туку и во пошироката заедница. Се загрозува политиката на проширување на Унијата, која е еден од основните постулати на постоење на Унијата. Ова подразбира дека ова прашање нема да запре тука. Нема ни македонскиот процес на интегрирање кон Европската Унија да запре тука. Меѓутоа, паралелно треба да се одвива и реформирањето на Унијата. Тие се свесни дека внатре мора да направат определени промени ако сакаат да функционираат подобро. Тоа минатата година беше јасно кажано и од страна на Макрон, кога за жал беше поставена и тогаш една препрека во нашиот процес. Така што агендата не завршува. Меѓутоа, тоа не значи дека процесот ние треба да го ставиме во вакуум. Значи, треба да се искористи спогодбата за стабилизација и асоцијација, она што го дава. Треба да се види конечно со кој потенцијал ние располагаме. И треба оние тимови кои беа планирани по поглавијата, нашата влада, независно да ги направи, затоа што преговорите значат една поинаква рамка. Преговорите значат дискутирање по конкретни прашања, но голем дел од тоа може да се прави и без формално отворање на преговорите. Оттаму дефинитивно не би требало да запре процесот и најважно од се и ние не треба да го ставиме во вакуум. Е, сега, кај нас политичката волја и спремноста и на двете страни, тука треба, кога зборувам на двете страни, мислам позиција и опозиција, тука треба и двете страни да постигнат консензус, затоа што сето ова води до голема штета за нас. Бидејќи веќе се соочуваме со, ке се соочиме со поголеми последици од оваа 2020 година заради ковидот. Благодарам. Гостин утрински брифинг, професорката Силвана Мојсовска од Економскиот институт на УКИМ. Уште само за крај. Денеска прочитав одишен текст преку Дојче Веле на професорот Данијел Смилов. Неговата теза е: Бугарија од секогаш го сметаше членството на Северна Македонија во ЕУ како нејзин стратешки приоритет. И таа секогаш го бранеше и обстојуваше доследно. Во моментот гледаме како таа самата го подкопува овој стратешки интерес. Тоа е став на професор Данијел Смилов, бугарски уставоправен експерт. Благодарам уште еднаш на професор Мојсовска.